Американскиот тюнер Шелби повторно се зафати со преработка на Мустанг, овој пат од најновата генерација. Познато е дека дивото пони му е омилениот автомобил, заради што неговите креации секогаш импресионираат. Така е и овој пат, со додавање на компресор од неговиот 5-литарски V8 се извлечени брутални 830 коњски сили. За резултатот од нивните детални преработки велат дека е втемелен на идејата на основачот на компанијата Керол Шелби секој нареден Мустанг да биде подобар од претходникот. Сепак, бидејќи имиџот понекогаш е поважен од можностите, Супер Снејк, како што е наречен овој модел, доаѓа и со стандарден мотор со 480 коњи, со каков Мустанг има излезено од погоните на Форд. Но без оглед на агрегатот, автомобилот има ново подесено ослонување, спортски издув, посилни сопирачки и подобрено ладење на моторот. Погонската оска е едноделна за да се намалат губитоците на сила, а во верзијата со мануелен менувач модифицирани се и преносните односи. Шелби Супер Снејк го красат 20-инчни ковани магнезиумски тркала кои заедно со алуминиумската хауба ја намалуваат тежината на возилото. Редизајнирани се браниците, маската и бочните прагови, а дифузорот и задниот спојлер се од карбон. Во внатрешноста се наоѓаат неколку детали специфични за Шелби, како што се седиштата, извезените подни простирки и нумерираната плочка со серискиот број на автомобилот. Податоците за забрзувањето и максималната брзина не се објавени, ниту пак цената, која сигурно нема да може секој да си ја дозволи, оти ќе бидат направени само 250 примероци.